моментално во инфективното одделение во болница Прилеп, обшта болница, имаме 5 пациенти позитивни на коронавирус и хоспитализирани, од кои четворица се со средна возраст, еден е повозрасен пациент. Исто така имаме четворица пациенти кои се со температура или со респираторни симптоми, кои се исто така сместени во простор за изолација и за кои се чека резултат од тестирањето. Деца нема хоспитализирано, до сега немаме ни еден барем хоспитализирано од детска возраст во болница Прилеп. Заради тоа што докторите кои се тројца инфектолози веќе малце се истоштени по долг период, денеска на состанок на кризниот штаб на ниво на болница беше одлучено да се вклучат 5 специализанти и 5 сестри од другите одделенија со цел да им помогнат во работењето и под нивна супервизија, пак под супервизија на инфектолозите, да учествуваат во прегледувањето на такви пациенти со респираторни симптоми или со покачена температура. И таа е добра мерка во делот да малце се тие доктори растеретат од работењето, бидејќи покрај прегледите што треба да ги обавуваат на нови пациенти, мора да се грижат и за оние кои се стационирани, како за тие што се со позитивен наод, така и за тие што се моментално примени под сомнение на коронавирус, а меѓу нив има и пациенти со симптоми потешки.